Хе, хе, хе. Хе, хе, хе. Са Битконект! Само што повеќе викат Битконект. Поздрав сите, јас сум Никекс, добро дојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, правиме разговор со вас, пошто сега идат лето, што и како ќе биде на каналов. Значи, за мене е лето само кога ќе заврши школово, после тоа, за мене све е лето, та дошло месецов лето, та не дошло, за мене е лето, нели, нормално. Така да, луѓе, што и како ќе се снимам после школа, нели, нормално како лето. Значи, мислам малце да го променам каналов летово, затоа што сакам повеќе да ојд нормално, ако можам да снимам, на пример, кога одам на плажа, едно друго, да биде со влогање све тоа. Мислам дека ќе биде супер тоа ако го направам за каналов, пошто ако би снимал само геймплеј, нормално нема да биде толку интересно, а додека би снимал се и се што на поинтересен начин, мислам дека ќе биде кул. Нормално, на каналов сакам да се воведи само влогови и геймплеј, ништо друго, буквално нема да правам скечеви и т.д. и т.д. Само тие две работи. Е, па, луѓе, што и како сега, пошто сум сега од поручек, имам уште скоро две недели отприлика, и што и како ќе се снимат. Ќе се снимат, буквално оваа недела ќе се снимат само вакви видеа, каде само вакви видеа ќе се снимат, во врска со разговор нешто едно друго, затоа што не можам, немам посебно игри за да снимам нешто од геймплеј, така да, знаете, серија со Dream League, све тоа ќе се продолжи од наредната недела, од понеделник натака све ојд пак геймплеј. Така да, очекувајте Dream League, очекувајте нов серијал, челенџи во Сан Андреас. Челенџи во Сан Андреас. Тоа уште го реков уште од пред еден месец, но немам шанса секоја да го снимам тоа, така да очекувајте го наскоро сето тоа што мислам дека ќе биде интересно. Така да, очекувајте да ги поминам сите мисии во Сан Андреас, нели, нормално, тоа сакам да го снимам. Не ја имам поминато Сан Андреас никој пат. Едноставно не ми беше интересна како порано е поминав и оди мисии, едно друго, или сум играл сам, значи, или ништо друго, едноставно само тоа, сам нешто, или ој се пукаш, значи, ништо друго, никој пат не ми биле интересни мисиите, а заедно со вас ќе ги поминиме, нели, заедно мисиите. А успат поздрав до овој човек на екранот што ви излегви, доколку сакате и вие да сте на екранот, да палите нешто, subscribe, лајк, напишете нешто и хештег NikixFamily, така да се знае кои се најаки. Не знам што повеќе да ви кажам, значи, све се продолжи, Free Fire немам снимано одамна, слушнав дека е Кар одамна уште излезен, така да сакам да го пробам да видиме што и како ќе биде, јас мислам дека ќе биде кул со Кар свето. Што друго, не знам, не знам, едноставно Free Fire е баш бака се направена, PUBG Mobile све, значи, све тоа, уште чекам само Fortnite да излезе на телефон, да ја пробаме, да видиме дали е кул. Мада не мислам дека е нешто посебно, а PUBG Mobile веќе е зверска игра според мене. Само што не се гледа ни моментално, не е гледана PUBG, а додека Fortnite е погледана, така да, не знам, ќе видам доколку ми се свиѓа и Fortnite, нели, ќе снимам Fortnite, нема само заради прегледи да снимам. Ќе видиме, ќе видиме све тоа како ќе се одвива. Така да, луѓе, тоа беше еден мал разговор да ви кажам едно големо фала што ме поддржавте. Нели, ова е пред лето некој мини разговор, а кога ќе направам, нели, целосно видео да биде зверско, значи, ќе биде видеото 10 минути, каде што ќе ви речам баш огромно фала за се што имате направено за мене и ќе ви кажам нешто што не ни сум го сонувал. Така да, се надевам дека уживавте, оставете лајк, оставете subscribe, а ние се гледаме следното видео. Ра, па, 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 па и ра.